сега зборуваме за она што не очекува овие наредни денови, поточно со почетокот на месец мај, на 1 и 2 мај во Смилево во Демирхисар ќе се случува третото издание на културната манифестација Смилевски конгрес. Делот, односно организаторите велат преку современи уметнички практики и автентични музички гласови, овој Смилевски конгрес испраќа порака дека заедницата мора постојано повторно да се создава за да опстои како жив механизам. Многу културни инсталации и се разбира концерти или музички настапи се предвидени за овие два дена, а деталите утринава ќе ни ги открие Пеце Трајковски. Пеце, добро утро. Добро утро. Како си утрова? Се надевам не те разбудивме многу рано. Обично, ако би биле нормални денови, би било рано, но сега со конгресот да, сосема да, вообичаено и логично со оглед на тоа што сме на само неколку денови пред стартот на третото издание. Би сакала пред да зборуваме за она што ќе се случува и за целта на самата манифестација, да ако имаш детали ни раскажеш во кратки црти како се создаде оваа манифестација, бидејќи нели се случува секогаш во овој период од годината, а веќе е трето издание, што значи дека на некој начин луѓето кои што ги посетиле претходните, до некад имаат и навика, може би и потреба да дојдат на Смилевскиот конгрес. Да, да, имаме некаков проблем, само Пеце ќе те замолам, некако слабо те слушаме, не знам дали е до што ќе би кажат колегите од режија. Добро, може би е подобро, колеги. Ајде да пробаме сега, Пеце, зборувај. Мислев дека се направила. Да. Повели. Слушате? Да. Се надевам и ќе те слушаме. Да, и да слабо ве слушам. Океј, значи манифестацијата се одржува традиционално 2 до 7, мислам во рамките на тие денови, 2 или 3 дена, годинава сме 2 дена, 1 и 2 мај. Нели историскиот Смилевски конгрес се одржува од 2 до 7 мај во Смилево. И во рамките на тој временски период ние ја одржуваме секоја година манифестацијата и во време на добри временски услови секоја година, бидејќи нели мај е турбулентен во однос на во тие денови од годината, во однос на времето. Оваа година сме, значи, 1 и 2 мај, петок и сабота, наредниот викенд. Годинава, секоја година ја посветуваме манифестацијата на некаква, имаме некоја тема која што мислиме дека е важна и цела програма ја адаптираме кон таа тема. Годинава темата која што мислиме дека треба да се посветиме на тоа е заедницата. И го крстивме, мислам, темата која што си ја зададовме, заедницата како чине годинава на Смилевски конгрес. Па го третираме ова прашање како значи заедницата како реален творечки јавен чин во услови на симулирана комуникација и псевдоиндивидуализм. Програмата и се разбира уметноста како простор во кој што гласовите не се понештуваат, кои се артикулираат во заедничко поле на значење. Имаме изложби во настанување, имаме уметничка инсталација која што е трансбалканска, значи е Што значи тоа, Пеце, со оглед на тоа што да, тоа е централен настан кој што ќе се случува во куќата на Даме Груев, станува збор за уметничка инсталација која што е насловена како Песната на Славиот. Ајде малку околу тоа. Да. Значи Песната на Славиот е меѓународен трансбалкански уметнички проект. Уметници од целиот балкански регион учествуваат во овој проект и тој истражува како овие сите различни балкански земји можат да соработуваат преку заеднички уметнички гестови, локални истории, споделен културен простор. Значи, овој проект
има за цел да изгради мрежа на уметничко учество низ Балканот и да демонстрира дека соработката меѓу уметниците и културните заедници е можна надвор од националните поделби. Ова се организира во соработка со колективот на визуелни уметници од Грција БАСТЕ, чита. Тие се со седиште во Лерин, но учесниците значи уметници од цела Грција, не е само од Лерин. Со нив соработуваме веќе трета година и планираме и понатаму да соработуваме. Инаку овој проект ќе се развива и ова е само почеток, во Смилево е премиерно почнува. Замислена е како подвижна и постепено проширувачка уметничка иницијатива низ Балганскиот регион. После Смилевски, по представувањето во Смилевски почетно, проектот ќе продолжи во 3 национален регион на Преспа. Значи Преспа, Грција, Албанија и Македонија кај што учествуваат, ќе кулминира со главна изложба таму. И се надеваме и таму да имаме некои музички настапи и да учествуваме како Смилевски конгрес преку нашата алтер его Кооперација Sessions. Тоа е една платформа музичка која е номадска и организираме музичка програма во различни услови на различни места. Локации, да. Да се навратиме на Смилевскиот конгрес во поглед на програмата, што е она што ќе ги одбележи овие 2 дена. Ти пред малку се изрази веќе следниот викенд, но тоа е овој викенд, Пеце, со оглед на тоа што ни е скратена работната недела. Да, веќе во петок и во сабота не очекуваат сите овие работи за кои што зборуваме утринава. Како стартува музичката програма на 1 мај, што не очекува и на 2 мај? Вака, на 1 мај ги имаме Чалгија Sound System на главна сцена, која што е на сред село во Смилево, традиционално. Чалгија Sound System ми се познати добро, мислам, на сите. Ретка можност да ги гледаме во ваков амбиент на 1000 метри надморска висина, во простор со големо историско значење и културно пред се, нас не интересира културното, нели, нормално покрај историското. Мислам дека сосема соодветно ќе звучат и ќе одекне нивната музика баш во тој простор кој што ни го опишуваш. Па да, ние сме фестивал кој се занимава со традиционална и современа уметност, спојот на тие две работи. Мислам дека Чалгија Sound System се баш она затворење на фестивалот се добар извор и атмосферата ќе биде супер. После нив ги имаме една битолска, можем да речем, атракција тука локална, тие се Brass Brothers. Па не е само локална, верувај, и во Скопје се доста популарни, мислам дека и низ цела Македонија, да. Да, мислам тука ни се домашни и се од Битола. По потекло, тие се за тие што не ги чуле, свират современа брас музика, значи се дувачки инструменти во комбинација со електроника. И имаат така силни настапи визуелни на сцена. Мислам дека ќе бидат супер за отворачката вечер како за крај. Потоа ние продолжуваме, имаме една традиција на джем сешни во кооперацијата на селото фактички. Ние како збирно место тука како на артистите и на гостите кои што остануваат после тоа, па се случуваат джем сешни во таа кооперација. Што е многу интересно. Вториот ден на 2 мај, значи во саботата, имаме на главна сцена Летечки пекинезери. Тие се многу интересен свинг состав од Скопје, исклучителни музичари на сцена, многу добар звук. И многу интересно дека исто во такви услови ќе се свири еден тип на музика која што ретко е да се види да се слушне во таков амбиент. После нив ги имаме за затворање на фестивалот една многу автентична, за мене посебна група, нова, можем да речем, не е толку нова, но
тој си го пробива патот, си го најде местото на сцената тука. Многу луѓе ги знаат, многу не. Тие се исто од Скопје, групата се вика Моја. Тие свират авторска своја музика, своји текстови, се многу специфични и многу интересни. И мислам дека за покасните и за затворање на манифестацијата ќе бидат многу интересни. Покрај музичката програма и песната на Славиот, инсталацијата, имаме исто и уште една изложба, која се вика Првните селани. И организира Пеци, извини, ќе мора да те прекинам, не знам што се случи, ама веќе сосема на крајов, повторно не те слушаме најсоодветно, но со оглед на тоа што и веќе сме кон самиот крај за предвиденото време кое што го имавме, ја слушнавме програмата и тоа е можеби клучното што утринава требаше да оди во ТВ етерот за да ги поканиме нашите гледачи да бидат дел од овој Смилевски конгрес. Ки ти се заблагодарам, не знам што се случи, но би рекла најважното е дека го слушнавме во етер и ти благодарам за ова вклучување. Се надевам дека дел од екипата на Телма и многу од луѓето кои што не гледаат ќе бидат дел од ова големо културно случување. Поздрав до тебе, поздрав до целата организација која што се залага да ја негува културата и културното наследство на овој начин.